Добро утро. Почнува новото продолжение од Фактор здравје во кое што срдечно ве поканувам активно да учествувате и да не следите до крај. И денешната емисија ќе биде карактеристична со своите препознатливости, би рекол, првенствено темата и првата рубрика «Истражувањата докажа». Во пресрет на последниот викенд од месец март, всушност представува викенд кога и ќе се смени зимското во летно сметање на времето. Според тим на научници од Универзитетот во Оксфорд, Обединетото кралство, токму овој викенд е многу критичен за лицата кои што тешко ја поднесуваат промената на биолошкиот часовник. Она што како добар совет може да се препорачи и во оваа прилика да ви го укажам е фактот дека пред одење на спиење овој викенд, препорачливо е 10 до 15 минути да се поминат во топла купка и да се опушти организмот и телото, како и умот во пресрет на новото сметање на времето, а од друга страна, разбудувањето во недела наутро, кога всушност ќе се помести стрелката на часовникот еден час кон напред, всушност ќе значи поголемо опуштање и поминување на првите утрински часови во пријатно расположение. Она што треба да се земе во предвид во однос на мирниот сон и добрата препорака за тоа да имате всушност еден од основите за здрав живот е фактот дека одењето на спиење треба да биде навика која што во најголем дел од случаите треба точно на време да се извршува и секој ден тоа да се оди во точно определено време. По оваа прва доза на информации следува и представувањето на гостинката и темата со која што денеска ќе одвоиме, би рекол, најголем дел од фактор здравје. Ке зборуваме на тема спондилоза, за појава која што пропорционално во однос на инциденцата или честотата на појавување се зголемува со годините. Што тоа значи, како се откриви и со одвентот третира, денеска одговор ќе ви понудиме преку разговорот со доктора Тина Панговска, која што е специјалист физијатар од приватната здравствена установа Физиоплус Медика од Скопје. Добро утро или добар ден, доктор Панговска, добро дојдовте. И кога зборуваме за спондилоза, дали по автоматиза мислиме на таа вратна спондилоза? Добро утро, поздрав до гледачите, убав ден на сите. Кога зборуваме за спондилоза, да, најчесто се мисли на вратна или на лумбална спондилоза, зависно кој сегмент од дрбетниот столб е зафатен. Најчесто, значи, во нашата пракса се јавуваат пациенти со спондилоза, да кажам, секој втор веќе со таа диагноза. И во ова денешно време се помлади пациенти ни се јавуваат. Ако било порано границата над 40 години, веќе имаме и пациенти со 20, 22, 25 години, кај кои што веќе има спондилозни промени кои што се потврдени и со рентген. Сигурно. Јасни се причините, но за нив ќе се навратиме во продолжение и во однос на терапевските модалитети кои што ги имате во вашата ординација. Ви благодарам многу што денеска сте во Фактор здравје. Следува пауза за реклами, пауза по која што ве поканувам да останете со Фактор здравје и денешната тема спондилоза. Уште еднаш ве поздравувам и со многу, многу позитивна енергија и свежа доза на нови информации го продолжувам ова ново продолжение од Фактор здравје, каде како тема ви ја нудиме спондилоза. Доколку имате интерес да поставите прашање или споделите некое лично искуство, тоа задоволство ви го нудиме на 609-1925, односно 609-1924. Споменатата тема ќе продолжиме да разговараме со доктора Тина Панговска, која што е специјалист физијатар од приватната здравствена установа Физиоплус Медика, достапна секој на 078-355-788. Бидејќи рековте дека се поголем број на лица пред се и пациенти имаат проблем со спондилозата и не е веќе карактеристично за повозрастната популација, пред да се навратиме на аспектите на оваа болест или диагноза, како вие од стручен аспект ја дефинирате и што освен седењето и оваа пандемија што ни прави, делува за незината честота или поголема инциденца? Спондилозата спаѓа во групата на хронични дегенеративни заболувања, кои што го зафаќаат рбетниот столб. Рбетниот столб е составен од прешлени и меѓупрешленски дискуси, кои што се истовремено амортизери на движењето, да кажам, подвижниот дел од тој сегмент. Да. Значи, може да бидат зафатени еднакво и прешлените и дискусите. Истовремено, значи, може да настане промена во дискусот, дехидрира, ја губи својата висина, некој пат тоа може да преде или понатаму и во хернијација на дискусот,
А пришенот кој ќе биде зафатен со спондилозни промени, значи може да дојде до формирање на остеофити или шилци познати кај народот, кои што понатаму нели прават проблеми ако направат стеснување на интервертебралните простори, просторите помеѓу два прешлени. Тие се хронични прогресивни заболувања кои што прогредираат бавно, но сепак прогредираат. И нашата цел како физијатри е да спречиме таа прогресија, бидејќи за среќа спондилозата најчесто се третира конзервативно, многу ретко завршува нели со да има потреба понатаму некаков хирушки третман или оперативен третман, да. Ја се извинувам, имаме некого на линија, да дадеме приоритет. Добар ден. Ајде, ве слушаме. Добар ден. Добар ден. Да, кој е вашето прашање? Поздрав до докторката. Стално ја слушам на телевизија. Ја имам спондилоза. Ја сам 80 година терам. Добро. Да намалам телевизоро. Добро. Намалете го за да нема фонија, односно да не ве буни. Аха, оти. Вашиот собствен глас. Многу па и не слушам. Добро. Рековте дека имате 80 години, имате спондилоза. Корона дома не се искачат, многу е тешко. Многу е тешко. Чекај, намалиле, добро. Ја имам спондилоза одамна. Одамна. И јаса си само ми помогна, јаса кој дормео, тај што едната страна е ниска, другата е висока и тоа го знам од неја. Пие лекове, пие доста и сега пресана. Више, али пажам се на тоа. Сега каков на короната осеќам. Хване ме главата, стегне ме. Дали шо гледам ставно телевизија, шо пратам од дома, не искачам за короната, страх ме е деса да не нанесам лошо и мислам и ден и ноќ, много ми е тешко. Да, ќе добиете некој совет од нашата и ваша гостинка денеска. Кој е вашиот еве коментар, спомена господјата дека главата ја боли? Дали спондилозата? Еден од симптомите на вратната спондилоза е и главоболката, која што може да биде од различен интензитет, од многу слаба главоболка па до многу интензивна главоболка, која што ниту пак со медикаменти можеме да ја смириме. Тоа е симптомот спондилозата. Како што рече пациентката, добра перница исто така е многу важна за пациентите кои што имаат вратна спондилоза, значи да, положбата на вратот за време на спиењето. И сега пациентката, значи со оглед на целата ситуација нели со пандемијата, може само да се земе некој медикаментозна терапија, некој локално гел да намачка и слично. А за физикален третман, значи понатаму нека се обрати кај специјалист по физикална. Да се вратиме на аспектите, кажавте што представува спондилозата и што се случува, дали таа патогенеза или развојот на симптомите се случува преку ноќ или потребно е време за да даде одредена симптоматологија токму спондилозата? Првин, како што не одговоривме кои се ризик факторите, вие ме прашавте. Да. Покрај седењето, нели пандемиските овие услови во кои што сме ставени? Седењето, едно физичката неактивност за време на целава пандемија секако дека допринесува да се потенцираат симптомите кај тие што веќе ги имале или да има една прва експресија на тие симптоми кај пациенти што досега немале симптоми. Затоа што целата физичка неактивност ја прави мускулатурата нели послаба. Исто така ризик фактор е и професијата на одредени пациенти, како што се административни службеници или пациенти што работат по 8 до 9 часа на компјутер, вратот е во една нефизиолошка положба многу подолг период. Исто така е оптоварен и лумбалниот сегмент, односно половината на рбетниот стол при долготрајно седење и други некои ризични професии како што се нели градежници кои што креват постојано тешко, пациенти кои што возат камиони, такси и слично што се долго време во кола, значи во една нефизиолошка принудна положба за телото. Секако ризик фактор дека си одредени повреди нели сообраќајни несреќи и слично кои што доведува до промени најчесто во дискусите, бидејќи тие на некој начин го амортизираат нели ударот при сообраќајната несреќа и многу значи други професии кои што може да допринесат. Генетската предодреденост, да кажам, исто така се ја спомнуваме како ризик фактор. И секако, значи, тука би кажале дека треба многу да се работи на превенцијата и многу да се едуцираат пациентите како, нели не може да им кажеме нема да работиш, значи како да се заштитат да што покасно се развијат тие спондилозни промени во текот на живот. Имаме уште едно јавување, ќе се вратиме на патогенезата и појавата на клиничката манифестација. Добар ден. Дали ме слушате? Добар ден, среќен ден, Иле. Да, одамна не сме се слушнале, како сте, господја? Да.
Е, се мачиме. Исто како и ние, но мора да живееме, така, бидејќи... Така, сите, да, сите така, и стари, да, и млади. Да. Кое е вашето прашање? Слично ми е прашањето како предходната, само што јас сум на 67 годишна возраст. Да, вие сте помлади. Знаете ситуацијата моја. Да, да. Купив дормео и душек и орган и перница и се имам. Пијам тие препарати, се што треба, на природно. Добро. Ама имам проблем со спондилоза дископатија. Немам циркулација во вратот. И многу имам вртоглавици, вучење во ушите. Mm-hmm. Ми реко дека имам тинитус. И од спондилозата, од циркулацијата, губам кислород во мозокот. Да. А од желудникот имам каскада и проблеми со гастритис, не можам да пијам лекарства многу. Да. А терапија кога правам само масажи, а од апаратите, од струјата ми се качува притисокот. И сега што да правам, кај да одам, седам дома, не излегувам никаде, качи да. Килажа, не ножите кажете, ми да. Откажа кичмата. Го свати прашањето докторката, благодарам и повторно јавете се, имаме уште едно јавување. Добар ден. Добар Дали ден. Сте на линија, господине? Да, одлично ве слушаме. Кој е вашето прашање? Ви благодарам. Поздрав до емисијата, поздрав до гостино, до гостинката. Благодарам, поздрав и до вас. Имате убава емисија, секоја ќе следиме и само ако може едно прашање. Вака се, имам син на возраст од 40 години. Добра. Има проблем со кичмата. Установен до тоа, бевме на снимање, сакран модел од кичмата. Меѓутоа има дали спондилозата предизвикува тинитус. Добре. Тоа за зујење на ушите. Пошто има исто и диагноза краниомандибуларна дисфункција. Меѓутоа, дали е поврзана спондилозата со тинитусот? Тоа ми е прашањето. Да. И дали има некој лек за тинитусот, некоја терапија или нешто да се снима понатаму да се испитува. Благодарам многу, поздрав. Благодарам и ви посакувам секое добро. Тинитусот, двајцата, и господјата и господинот ги спомена како состојби или издуење во ушите. Има ли еве конкретно поврзаност или како симптом? Тинитусот често пати им се случува на им, како симптом го кажуваат пациентите кои што имаат вратна спондилоза, како некое непријатно зујење постојано во ушите. Секако првин треба се направи преглед од колега, нели, оториноларинголог, кој што ќе исклучи, нели, било каква причина, етиолошка причина од, нели, од нивна страна. И тогаш го водат како диагноза тинитус, зујење во ушите. Често пати може, значи, да се подобри состојбата со физикалната терапија. Видејќи тогаш, нели, настанува доток на крв и на циркулација во тој дел, нели, во главата. Меѓутоа, често пати и симптомот многу долго перзистира кај пациентите. Mm-hmm. Едноставно, зуи и само работиме на ублажување на симптомот. Еве, господјата спомена дека има, нели, проблем со високи струи, не може да ги поднесе. Дали може друг тип на терапија? Првата пациентка што кажаш е 7 години со вртоглавица и беше исто главен симптом. Да. Еден од главните симптоми кај пациентите исто така е вртоглавицата, покрај, нели, зујење во ушите и главоболка што ја споменавме. Вртоглавицата стварно им делува на секојдневното живење на луѓето. Ги оневозможува да одат на работа, да функционираат нормално, бидејќи се чувствуваат нестабилни, несигурни, да одат на улица, нели, и слично. Да одржат рамнотежа, така да, сигурно. Навистина треба сериозно да се третира. Во однос на претходно треба да ги исклучиме сите други причини што може да предизвикаат вртоглавица, да речеме анемија, центарот за рамнотежа исто колегите одушно да се испита и се. Ако се исклучи, тогаш, значи, им кажуваме дека е причина спондилозата. Mm-hmm. Тогаш ги третираме, значи, со физикална терапија, пациентката ако струите и го качуваат притисокот, ние за секој пациент, нели, го као целина го гледаме со сите коморбидитети кои што ги има, така да ја прилагодуваме физикалната терапија во однос на пациентот. Би можело, значи, мануелна масажа, ултразвук и нешто што нема да ѝ го качи притисокот, да го прилагодиме, значи, рехабилитационниот програм према самата пациентка. Да. Истовремено може да се направи кај пациентката и суплементација. Сега разни препарати има на пазарот на база на гинко кои што подобруваат циркулацијата во мозокот. Значи комбинацијата од сето тоа сигурно дека ќе помогне. Ќе даде. Сигурно да. Второто се однесува прашање и на господинот кој што спомена, понатамошни исследувања треба за синот да прават. И само пред блокот реклами уште доктор Панговска сакам да ве прашам, рековте кои се симптомите, што е карактеристично за спондилозата, но дали клиничката слика преку ноќ може да се јави или потребно е време за да се развијат симптоми? Па најчесто постепено се развива клиничката слика, нели, повремено ги боли вратот, кратко, потоа станува во подолги временски интервали и со поголем интензитет таа болка.
Често пати, да речеме, ако е за лумбалната спондилоза во половината, пациентите дават податок, кренале нешто тешко, помрднале нешто дома, нели шкафче и слично, или работеле некоја потешка физичка работа, која што е тригер фактор, односно покренуваш на симптомите. Меѓутоа, секојаш пациентите кажуваат анамнестички дека некогаш предходно повремено имале болка, која што ги мачала, меѓутоа, нели се напили апче и слично само од себе поминала. Акутната болка најчесто ја предизвикува некој тригер фактор, како што реков. А хроничната е онаа која што се третира и за која што ќе дадеме акценти во вториот дел од емисијата. Ви благодарам за првиот дел од разговорот. Останете со Фактор здравје, ќе продолжиме по втората пауза за реклами. Со доктора Тина Панговска, која што е специјалист физијатар од приватната здравствена установа Физиоплус Медика од Скопје, денеска зборуваме на тема спондилоза, а доколку и вие сакате да закажете термин кај нејзиниот тим, тоа можете бесплатно како совет да го добиете на 078-355-788. Можноста со нас и натаму ви е отворена и можете да комуницирате со нас на 609-1925 и 609-1924. Пред да ги споменеме аспектите на диагноза и верификување на оваа диагноза, доктор Панговска, само уште малку во однос на клиничката слика. Споменавме главоболка, зуењето во ушите, се само дел од тие симптоми. Кои се други симптоми се карактеристични за спондилозата? Прво има локални симптоми, нели? Болка, вкочанетост, ограничени движења во вратот или во половината. А исто така, ако има компресија на корените на нервите, тоа го викаме радикулопатија, се јавуваат и, да речеме, одалечени симптоми, како што се болка по раката, која што им шета долж раката, трнење на раката, најчесто почнува со трнење на три прста на раката или на целата дланка. Исто така може да се јави болка, ако се работи за лумбална, нели, спондилоза, да се јави болка долж едната или долж другата нога, нели, кај народот позната како ишиалгија, нели, ишиалгична болка. Исто така им се јавува трнење на стапалото, и болка некој пат чувствуваат пациентите во стапалото. Ако прогредира компресијата на корените на нервите, тогаш може да се јави и мускулна слабост. Ако се работи за вратна спондилоза, значи пациентите ја губат слабоста во рацете, која сака да речеме да направат нешто со притисок, да отворат нешто дома и слично, чувствуваат слабост на рацете. Ако се јави, значи истото на кај лумбалната спондилоза на нозете, тогаш се јавува слабост на нозете, па ако тоа прогредира, може да им се јават и тешкоти во одот на пациентите, кое што стварно е веќе сериозен проблем. Дали тоа значи дека тогаш треба и да се побара помош од ваша страна и да се разграничи дали е акутна, односно хронична форма на спондилоза? Па помош секако треба да се побара од доктор специјалист, дали ќе се обратат прво кај ортопед, кај физијатар, честопати пациентите се обраќаат првин кај невролог, бидејќи почнуваат тие симптоми, нели, вртоглавица, главоболка, трнење на рацете. Честопати пациентите знаат да се јават и кардиолог, бидејќи некој пат имаат и стегање во градите или позади помеѓу лопатките, кој што е резултат на спондилозата, меѓутоа пациентите се исплашени да не е нешто од кардиолошко потекло, значи да не е срцето. Меѓутоа, секако дека треба првин да се јават и што порано се јават кај специјалист, секако дека... Да не ги игнорираат симптомите, значи. Апсолутно, ќе биде многу по-лесен третман, но значи во пораната фаза. Што значи, да, само се извинам што ќе ве прекинам пред третманот, верификација на оваа диагноза. Рековте во предходниот наврат дека рентген снимка се прави, дали тоа е индицирано кај сите пациенти кои што ќе се јават на лекар? Сега, ако е некоја, нели, моментална болка, прв преглед, млад пациент, и не мора, нели, веднаш да се оди на рентген снимање. Да. Меѓутоа, денеска пациентите веќе сами си одат, се снимаат рентген, магнетни, и после со сите резултати доаѓаат кај специјалистот. Така да, значи, најважно ни е при клиничкиот преглед на пациентот, значи, нашиот преглед е еден од поважните, да кажам, делови за диагнозата. И да почувствувате, да палпирате, да допрете. Да, исто така, анамнестички да го прашуваме се пациентот, значи, од што работи, од кога почнала болката, дали ноќе го боли, кога е најголем интензитетот на болката и слично. Како што рековте, рентген изследување. Понатаму, ако има потреба, значи правиме магнетна резонанца, со која што, посебно ако се работи за хернијација на дискус, дископатија, многу подобро ги гледаме, значи, дискусите на магнетната резонанца. Ако има
потреба, понатаму колегите невролози прават и електромиографија, со кое што испитуваме значи колкава е таа компресија на нервите, односно колкава е тоа оштетување од компресијата на нервите, и колегите го класифицираат тоа среден, средно тежок, тежок степен, што секако прогностички ни е многу важен резултат. Уште едно јавување ќе вклучиме во фактор здравје. Добар ден. Ало, добар ден. Зборувајте, господјо, ве слушаме. Јавувам се од Свети Николе. Благодарам. 73 години, 73. Имам деформантна спондилоза. Добро. Тоа ми е прашањето, и шо лекови, дали може терапија да прави, пошто ја ги губам и протеините на бубрзите. Дали ова доволно, доктор Панговска? Да. Да. Благодарам за вашето јавување и интерес од Свети Николе. Таа деформантна спондилоза, значи, е многу напредната спондилоза. Спондилозата како напредува, понатаму може да, значи, да настане искривување на ръбетниот столб, настануваат коскени премостувања помеѓу два прешлени, и често пати, значи, како што рече, едноставно деформантна и многу потешка форма за третирање. Сега тука треба па да се види, нели, пациентот да се прегледа, меѓутоа тоа е сепак напредната спондилоза, а во она што го кажа за губење на протеини од бубрезите, тука ќе треба да се направи, значи, дали ехо на бубрези, еден комплетен интернистички преглед да се види. Тоа значи не верувам дека е поврзано конкретно со спондилозата, евентуално ако и има нешто, некоја компресија, да речеме, на бубрезите, меѓутоа не е поврзано. Нека се обрати кај интернист. Да, рековте на почетокот дека спондилозата е дегенеративно заболување кое што напредува, и целта ваша е да се спречи тој процес на прогресија на болеста. Дали тоа значи дека го третирате овој проблем во акутна или во хронична фаза, или третменот е различен? Најбитно за да се спречи прогресијата е едукација на пациентите, значи што во која фаза треба да прават пациентите, бидејќи честопати грешат, се што ќе слушнат применуваат, затоа ги советувам гледачите да си слушаат доктор специјалист, да не одат кај разни места чи слично. Во акутната фаза е препорачано строго мирување. Значи акутната фаза е стварно една болна фаза, каде што секое движење едноставно прави дополнителна болка, го зголемува болката. Во таа фаза препорачуваме мирување, користење на нестероидни антиинфламаторни лекови, нешто да се смири болката, локална апликација на разни гелови и креми, сега толку ги има многу на пазарот. Се додека не се смири барем малце болката, кој е многу силна болка, аплицираме и интрамускуларна терапија, значи ставаме инјекции, за, нели, побрзо да се намали болката, да го вратиме пациентот во функција, зашто честопати овие пациенти земат боледувања, отсуствуваат од работа и слично. Во хроничната фаза веќе може многу повеќе да се направи кај пациентите. Едно од најважните работи е физикалната терапија. Како што реков и претходно, терапијата ја прилагодуваме према секој пациент. Индивидуално го третираме секој пациент, може да се применат сите физикални модалитети. Да, почнувајќи од ултразвук, ласеротерапија, магнетотерапија, електротерапија, вклучително интерферентни тенз, значи сите електропроцедури. Мануелната масажа, значи зависно проценуваме дали пациентот е или не за мануелна масажа, бидејќи некој пат и масажата ги влошува симптомите. Од искуство од пациенти кои што одат, нели, кај разноразни масери кои што масираат, често пати има и полошо од масажите, затоа треба добро да се процени, значи, што ќе се примени кај пациентот. Во подоцнежните фази, значи, кој ќе намалиме болката, кој ќе подобриме подвижноста на вратот на половината, тогаш применуваме и кинезитерапија, односно кинезитераписки вежби за зајакнување на вратната и лумбалната мускулатура, која што секако ќе му даде поддршка на цервикалниот и лумбалниот сегмент од ръбетниот столб, и полесно ќе можат пациентите да се носат со секојдневните обврски. Кажавте дека спондилозата може да се јави и во вратот, односно да биде вратна спондилоза и лумбална или во половината. Колку често во вашата пракса имате комбинација, односно не е изолирано само или локализирано на едно место појавата на спондилоза? Да ви кажам, ова баш добро прашање. Често пати пациентите ги боли и вратот и половината. И се ако ќе прашаме што повеќе, исто ме болат. Значи, едноставно и ръбетниот столб не е пресечен, па нели тука почнуваат дегенеративните промени, тука не почнуваат. Ако ќе започнат дегенеративните промени, го зафаќаат целиот ръбетен столб. За жал, да. Кој сегмент од ръбетниот столб е најоптоварен кај одреден пациент, значи тој најчесто почнува, да кажам, прв да покажува симптоми. Значи на болка. Да. Да. Имаме уште едно јавување, ќе се вратиме на овој аспект од разговорот. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте и вие, господине. Кој е вашето прашање?
Моја прашање кај докторката, ја имам вртоглавица и ушите ми извеат многу. Добро. И кога седам вака, кога станувам на нозе, раката ми се стежува, како ме отежуваат рачеве. Добро. Барате некој совет, предпоставувам? Дали го разбравте прашањето? Па сакам да ја прајам докторката, кај бој ординацијата, за да видам на преглед да идем кај нејзе. Да. Останете до Кресов фактор здравје, ќе ви објаснам каде може да закажете термин и да закаже и да се советувате пред се со неа лично. Кој е вашиот коментар за господинот? Па го кажав ми претходно гледач праша нели за вртоглавицата и зујењето во ушите. Да. И отежнати раце чинам дека рече кога ќе стане. Да, и тоа истовремено го споменав нели може да се јави слабост и тежина во рацете нели едноставно да не може нормално да функционира пациентот. Така да треба при нека дојде на преглед, па ќе процениме дали ќе има потреба дополнително некои испитување нели да исклучиме првин вртоглавица од друга етиологија. Па понатаму би го третирале со физикална терапија и евентуално поддршка со некоја медика ментозна терапија или суплементи и слично. Кажавте дека најчесто може да се јават на повеќе места во однос на арбетниот стоп токму овие промени во однос на спондилозата, што значи јавување во рана фаза, бидејќи рековте колку порано се детектира оваа состојба, толку подобар ќе биде резултатот и исходот пред се од физикалната терапија. Па кога ќе почнат благи болки, тогаш веднаш да се јават на лекар. Зашто кога е многу интензивна болката, тогаш и ги смируваме првим пациентите со лекови и слично пред да започнеме со физикална терапија, бидејќи во акутната фаза не се работи. Не се препорачува нели да се прави електротерапија и слично, бидејќи тоа може дополнително да даде уште поголема болка и реакција кај пациентот едноставно на самата терапија. Истовремено во третменот не споменав дека може да се користат и некои ортози во акутната фаза, како што се шанцова кравата односно околу вратник на вратот или лумбален појас, кој што во акутната фаза олеснува значи да постигнеме некоја стабилизација на тој сегмент и да не прави непотребни движења во вратот додека не се смири таа акутна болка. Меѓутоа пациентите па претеруваат со носење на тие лумбални појаси и слично, што долгорочно прават поголема штета, бидејќи ги носењето на појас ја слабее мускулатурата, а нас целта ни е во превенција и понатамошен третман да ја зајакнеме мускулатурата кај пациентите. Да. Да потсетам дека доктора Тина Панговска доаѓа од приватната здравствена установа Физиоплус Медика од Скопје и за господинот и сите вас кои што имате интерес и сакате да закажете термини да се советувате, тоа може да го направите на 078355788. Бидејќи рековте дека секој физикален преглед и секоја физикална терапија индивидуализирана и ја правите спрема потребите на секој пациент, од вашето еве повторно искуство, колку време е потребно за да се подобри општата здравствена состојба кај овие пациенти со спондилоза, во смисла и да се намали, но и конкретно да исчезне болката која што ја чувствуваат? Тоа е многу индивидуално, значи да. за колку време секој пациент различно реагира и на физикалната. Но еве да претпоставиме дека навреме дошол некој во рана фаза да го истретирате. Најчесто после физикалната терапија, ако е навреме јавен пациентот, пациентите се одлични. Понатаму значи даваме совети за кои вежби да ги применуваат, им даваме ергономски совети како да седат на работното место, на колку време нели е потребно да направат пауза, одредени благи вежби на истегнување, стречинг на мускулите и слично, за да не се повторат многу брзо симптомите. Нашата цел е што подолг период пациентот да биде без болка и нормално да функционира, како на работното место, така и во активностите од дневен живот, значи во секојдневните активности. Да. И кој ќе се јави таа болка повторно да биде со многу поблаг интензитет и едноставно пациентот да знае што треба да прави во таа ситуација. Што е со оние пациенти кои што да речеме хипотетички нели подоцна се јавиле на преглед и бараат поголем обем во однос на физикалната терапија, какви се таму очекувањата и резултатите? Се ние на самиот преглед им кажуваме на пациентите што може да очекувате од физикалната. Кај некои подобрување на симптомите 50-60% е задоволително, бидејќи нели функционираат. Едноставно со таа малце болка што останува, пациентите се научени и живеат со таа болка. Ние правиме се што може нели 100% да се изгуби болката, меѓутоа не е можно тоа кај сите пациенти. Тоа е реално. Бидејќи спондилозата не е болест што може да се излечи, тоа често прашуваат пациентите. Кога нема конечно излекување, за жал. Нема, да кажеме сега, нели ќе се излечиш. Спондилозата е целта, како што рекоме, да спречиме прогресијата и пациентот да се живе едноставно нормален живот без симптоми. Дали имаме уште едно јавување на линија? Добар ден. Добар ден. Да, кој е вашето прашање, господине?
Вака, поздрав до вас и до докторката. Благодарам, поздрав и до вас. Благодарам. РТГ имам направено на напредни спондилозни промени со редуцирани простори C3, 4, 5 и поизразено на C5 и 6. Добре. Е сега, ми зујат ушите и не можам да спијам на грбот така лесно добро и ми се вкочанува и морам да станам да одам и никако не можам да дојдам при себе. Шо може да ми каже докторката во врска со ова? Дали ова доволно за совет? Да. Ви благодарам за вашиот интерес. Па рече пациентот дека има стеснети интервертебрални простори, истовремено е компрометирана циркулацијата, нели? И исто така може да има притисокот, она што го кажеме, ради колопатија на корените на нервите. Така да пациентот, значи, може да се олесни со примена на физикална терапија. Исто така може да пие некои нестероидни антиинфламаторни лекови, меѓутоа тие сепак да ги одреди лекар, нели, не на своја рака, да се малку смири, значи, таа болка. Исто така пациентите може да пијат и миорелаксанти, кои што се најчесто на природна база или нели комбинација пијат пациенти со магнезиум, со B6 и слично. Значи, меѓутоа, сепак да му го одреди тоа доктор, со примена на сето ова, сигурно дека ќе има подобрување на симптомите. Да, и за крај на овој разговор, како што и почнавме со сонот и спиењето, дали оваа група на пациенти кои што се со спондилоза треба да спијат на грб, на врат, односно на стомак, на страна, кои се вашите препораки, или тоа индивидуално, што им одговара? Па пациентот најчесто самиот си наоѓа положба која што му одговара. Е баш од искуство кажам, значи пациентите прво е многу важно да има добар душек, да имаат, сигурно, добра перница за спиење која што му одговара и самиот пациент си наоѓа положба која што му одговара, во која што нема во тек на ноките да чувствува трнење, да кажеме, на раката, на ногата, нема да му се јавува болка и вкочанетост на вратот. Така да нема некоја препорачано сега вака ќе се спили така. Да, сепак индивидуално препораките се однесуваат на професијата и дигањето на товарите кои што веќе ги споменавте. Со оваа констатација ви се заблагодарувам што бевте денеска гостинка во Фактор здравје и ве чекаме во некоја следна прилика. Ви благодарам на поканата, убав ден на сите гледачи. Да, ви благодарам во нивно име, а најголема благодарност за вашето внимание, соработка и секако покана да бидете со новото продолжение од Фактор здравје со нас. Дотогаш пријатно и останете со нашата програма.